Предвидено е да се градат канализации во пет села и во шест села пречистителни станици. Покрај инфраструктурните подобрувања, во овој проект е исто така опфатено и зголемување на капацитетите на комуналното претпријатие преку воведување на нови современи практики за управување со цврстиот отпад, како и со справување за проблемите од течење на водоводот. Преспани имаат чувство посебно за како да се грижат земјоделците во однос на средината, затоа што знаат дека таа треба подолго да трае. 55% се жени земјоделки кои се во програмата, млади кои се волјни да направат нешто и за своите деца и за идните генерации. Покрај земјоделството, кое е главен столб на економијата тука, е и туризмот. Туризмот е многу голем потенцијал за овој регион.